дали сега предметите повторно се враќаат во рамките на апелацијскиот и кривичниот постапок? Судењето ќе продолжи. Нема да се стопираат постапките и оние што се има правосилни пресуди, некои што се во затвори и така натака, ќе продолжуваат бидејќи тие нивните пресуди се активни, правосилни се. Културата прераснува во некултура. Културата е оставена генерално на маргините. Не е проблем што Цветанка Ласкова добила финанси. Проблем е што Цветанка Ласкова има добиено многу повеќе и од Златно Славече, од многу други. Може ли од национален интерес во култура да биде концерт на Питер Грашо во Битола? Не се ни до толку способни да размислат дека ова го прават за да замолчат некого, туку едноставно затоа што смета дека културата е нешто неважно. Дали си ти чул и видел некои од актуелните, сегашни, идни министри и така ноктому, да влезе на концерт, да влезе на изложба. Нова еврообрзница. Ценовното цунами продолжува. Незавршувањето на постапката на издавање на еврообрзница не доведува во прашање дали ние тие средства ќе ги најдеме и ќе ги позајмиме. Прашањето кое што се поставува е по која цена истите средства ќе бидат позајмени. Севкупно потребна е една поголема координација помеѓу институциите, особено за едни вакви сериозни прашања. Гледајте Трилинг вечерва 20 часот и 45 минути.